9 часот и некоја минута вистинско време да посветиме минути за нашето здравје. Во нашето студио веќе пристигна доктор Владимир Ристовски, познат кардиолог. Добро утро, доктор Владимир. Добро утро. И драго ми е што ова утро имаме можност да проговориме за се што е поврзано со хипертензија или високиот крвен притисок. Според светски статистики, околу 20.000 луѓе дневно умираат како последица на заболувања настанати од високиот крвен притисок. Знам дека добар дел од нашава публика која што редовно не следи на некаков начин се и наше семејство, големо гледачко семејство, се справува со високиот крвен притисок и неретко и ни поставуваат прашања поврзани со ваквите теми, но еве ајде да откриеме кои се тие најчести заболувања кои што настануваат сериозни заболувања како последица на високиот притисок. Да, високиот крвен притисок е најчесто заболување кај што се смета дека повеќе од 60% кај популацијата постара од 60 години застапено ова заболување. Се смета дека инциденцата е околу 150 милиони во Европа заболени од висок крвен притисок. Нормално тие бројки варираат во зависност од самото општество и бројките се многу поголеми во земјите кои што се со низок социјално-економски раст како што е нашата земја. Секако, хипертензијата најчесто е непрепознатлива и многу луѓе до повозрасна популација не знаат дека имаат покачен крвен притисок. Како да го препознаеме? Па симптомите се секогаш индивидуални. Најчест симптом кој што може се главоболката. Главоболката која што може да биде во предел на тилната регија или во предел на окципиталната регија, односно позади во предел на вратот, тоа е еден од првих симптом кој што се јавува. Многу често пациентите имаат зуење на ушите. Идат на ушен доктор, се прегледуваат, меѓутоа никој не измерил притисок за да знае дека има покачен крвен притисок. Не дај Боже, прв симптом може да биде и мозочниот удар, како една потешка компликација или срцевиот удар, кои што се несериозни компликации кои што настануваат како резултат на непрепознаен срцев удар. Неретко пациентите доаѓаат и со веќе осламнато срце, каде што претходно 10, 15 или 20 години имале непрепознаен висок крвен притисок. Така да причините последиците може да бидат различни, може да бидат и некој поедноставно, кој што може и пациентот нема никакви компликации да има, меѓутоа може да бидат и прв симптом една компликација како што е мозочниот удар и значително може да влоши самата состојба. Можеме ли високиот крвен притисок да го добиеме во наследство или го имаме како една од опциите на таа генетска лотарија која што сите ние не знаеме што кај ќе сврти, каде ќе застане? Да, најчесто тоа е генетски предиспониран, таа ја викаме затоа и притисокот се вика таа секундарна хипертензија, односно е генетски предусловена, а само 5% од пациентите имаат онаа примарна хипертензија, односно постои некоја состојба во човечкото тело, односно некоја промена која што иницира покачен крвен притисок и нормално со соодветен третман на таа состојба доаѓа до регулирање на крвниот притисок. Али во 95% се нарекува таа примарна хипертензија, односно тоа е притисок кој што настанува како резултат на самото васкуларно старење, односно старење на крвните стадови со текот на животот, заедно дополнето со генетскиот фактор, односно генетската предиспозиција од татко, мајка, баба, дедо и така. Кои се други причини освен генетскиот фактор? Дали тука можеби би ја ставиле обезноста, лошиот животен стил, консумирањето алкохол? Да, секако лајфстајлот има големо влијание за покачениот крвен притисок покрај генетскиот фактор како што кажавме. Секако тука спаѓа дебелината, физичката неактивност, пушењето, преголемата конзумација на алкохол и како влијае. Тука секако и нерегулираниот дијабет. Сите овие фактори предизвикува за прерано старење, да кажеме, на крвните стадови и како последица на тоа може да дојде до покачен крвен притисок. Бидејќи дијабетот е во тесна спона со притисокот и некако луѓето кои што најчесто имаат висок крвен притисок многу често имаат и дијабет и тоа го имаат тој скриен шекер за кој што многумина и не сакаат да прават испитувања, бидејќи чуле дека тоа трае премногу долго, дека тоа е многу сериозна процедура, па јас немам 3-4 часа да ги изгубам во денот за такво нешто. Како да го препознаеме и како да се дијагностицира дијабетот ако на обична крвна слика не се појавува? Добро, има сега самите испитувања се поедноставни. Сега имаме испитување така наречен тромесечен шекер, односно хемоглобин А1C, каде што се одредува колку бил ретроградно 3 месеци вредноста на нивото на шекерот. Имаме пациенти кои што се со зголемена телесна тежина, односно обезни пациенти, кои што имаат покачен крвен притисок и таа една состојба се нарекува метаболен синдром.
кај овие пациенти многу често им даваме и терапија за орална антидиабетична терапија за шекерот, каде што самите пациенти се зависи, некои ја пијат, ми тоа не им ги условуваме промените кои што им кажуваме дека ќе придонесе за понатаму да развијат и диабет. Шекерот, значи покрај тој веќе се напушта она пиење на шекер, гликолеза интолеранс тест кој што се правеше, се пиеше чашка шекер, па се прави после 2 сата мерење повторно. Веќе тие работи се поедноставени и веќе со мерењето на тројтромесечен шекер можеме да добиеме вредности и да кажеме дека пациентот е на состојба на преддиабет, има диабет и така натаму. Так. Самата тема денеска ни е јасна како да го препознаеме високиот крвен притисок и кога да сме сигурни дека мораме да се обратиме на лекар. Дали едно мерење и на покачен притисок може да е аларм дека мораме да одиме на лекар, или тоа може да биде предизвикано од секојдневни ситуации кои што може би предизвикале некаков стрес моментален кај нас, или треба континуирано да мериме неколку дена па да имаме висок притисок за да знаеме дека дефинитивно ние мораме да се обратиме на лекар. Добро, едно мерење на покачен притисок не значи дека имаме зголемен крвен притисок. Затоа кога дојдат пациентите кај нас во ординација, прво ги седнуваме, 2-3 минути, 4 минути разговараме со нив да се стабилизираат. После тоа се мери притисок. Доколку фатиме покачен крвен притисок, гледаме дали пациентот се движи пешаче, дали дошол со точак на лекар, дали возел кола, дали има некоја стресна ситуација, дали се качува со скали. Сите тие фактори влијаат да има нешто зголемен притисок, зголемен крвен притисок. Тука постои она наречена бел-мантил хипертензија. Има голем број на пациенти кои што дали прв пат, дали втор пат, дали трет пат дошла во болница, и тоа сепак белиот мантил придонесува. Не се во природна средина и белиот мантил придонесува да има зголемен притисок. Така да на тие пациенти му кажуваме во домашни услови да мерат притисок доручек, ручек, вечер, дали 3 пати, 5 пати дневно. Им кажуваме како треба да се мери крвен притисок. Неретко пациентите измериле притисок како што не знаат, сите индивидуално, и доаѓаат на лекар, докторе, да, ние фативме покачен притисок од 150. Така да многу е битно и правилното мерење, односно едуцирање на самите пациенти во домашни услови како се мери притисокот. Тука сакам малку да се задржиме. Јас за жал не го понесов утро во мојот апарат за мерење притисок, за да покажеме и да демонстрираме како е најисправно тоа да се прави, во кој дел од денот, како треба, која рака, како треба да ни биде поставена, на која висина. Би ви замолила малку повеќе инструкции да им дадеме на гледачите. Секогаш притисокот најчесто се мери на левата рака. Ние кога ќе најдеме на пациент со висок притисок, мериме и на левата и на десната рака. Препорачливо професионална наша страна мериме притисок на пациентот и во седечка и во стоечка, стоечка положба, најизменично на двете раце. Во домашни услови, секогаш раката, левата рака, нарековме надлактица, и раката треба да биде во висина на срцето. Доколку се мери со автоматизиран апарат, секогаш треба и први основно да бидат батериите квалитетни, заради тоа што самиот мерење притисок придонесува за брзо нивно трошење. Пациентот треба да биде смирен, 3-4 минути треба да биде во седечка положба, олабавен, и да се мери притисокот. Додека се мери крвниот притисок, не треба да зборува, не треба да прави движења. Секогаш ти работи, доколку се измери притисокот, значи еднаш крвен притисок, треба да се почека 5-10 минути да се измери уште еднаш. Ние во домашно услови препорачуваме на пациентите да се мери 3 пати до 4 пати притисок. Притисокот се мери до ручек вечера. Доколку користат терапија за притисок, никогаш не се мери крвниот притисок пред испиена терапија. Секогаш се мери после испиена терапија. Во болнички услови, односно кога ќе додат кај нас, им ставаме на тој 24 часовен АБП холтер. Тој е апарат кој што го ставаме на пациентите и се мери 24 часа крвниот притисок, со тоа што во интервали преку ден на секој половина час, а во текот на вечерта до 1 час. Доколку самиот апарат види дека има зголемени вредности на крвниот притисок, тој се мери на 15 минути. Со тоа што добиваме индиректно параметри како се движи крвниот притисок на пациентот со цел соодветно давање на самата терапија. Одлично. Можеме ли ние доколку диагностицирате дека пациентот има висок крвен притисок и мора да се препише терапија, може ли да имаме комплетно уреден притисок без некакви пореметувања ако тој редовно си ја зема својата терапија? Секако на тоа укажуваме на самите пациенти дека правилно користење на терапијата за притисокот и секојдневно взимање придонесува заштита од големи, што викаме ние, кардиоваскуларни ивенти, несакани ефекти. Знаете дека околу 17 милиони животи годишно се губат како резултат на
кардиоваскуларни болести, кои што едно од најголемите ризик фактори е артериската хипертензија. Да. Така да тоа е главен ризик фактор и ние едноставно треба да ги едуцираме пациентите и самите пациенти денес имаме што викаме Google пациенти, се прочитаат се на интернет кои што доаѓаат кај нас во ординација и они нас не учат Они ви кажуваат како треба да биде и како придонесува, која терапија била најдобра за него, кога е најдобра за нас и ред други работи. Така да придржувањето кон препораките на лекарите кои што се даваат ќе биде и соодветно нивно понатамошно квалитетно здравје. Така е. Докторе, ние сме социјални битија, луѓето живееме на Балкан баш, пока на Балкан знаеме дека се јаде, се пие, се дружи, се уште луѓето се толку многу поврзани и за добро и за лошо. Тука се јаде баклава, тука се пие многу кафе, тука се пие па и ракија, па и вино во одредени средини. Што од сето ова кое што го кажав, го качува, што го симнува притисокот? Луѓето имаме жилба, како што рековте, Google пациенти да проверуваме ние на интернет, што може да ни го симне побрзо или да ни го качи една чашка од ова или една чашка од тоа. Притисокот, што од тоа е препорачливо, дозволено, а што никако не смее да се консумира? Први и основно главна работа е да не се јаде премногу солена храна. Значи, дневна конзумација треба да биде до 5 грама на сол. Тоа е една значена работа која што вака навидом делува можда не сериозно, меѓутоа внесувањето на солите како придонесува за зголемен крвен притисок. Физичката активност од 30 минути дневно или од 150 до 300 минути неделно и како влие. Редуцирање на телесната тежина, намалување на 10 кг придонесува околу 7% намалување на високиот крвен притисок. И тоа е бројка и како. Покрај тоа, препорачливи, значи дневни внесови на овошји и зеленчук од прилика околу 200 грама, поделено во 2 или 3 оброка. Месо внесување на неделно ниво е од прилика од 250 до 500 грама. Значи половина кило месо е, значи збориме за сосема доволно за здрава животна навика. На некои тоа им е оброк. Некои тоа има оброк дури 2 пати дневно. Да. Така да физичката активност, како што кажав, има големо влијание. Сите овие лајфстајлови, што би рекли, и придонесува да одржиме некоја соодветна, убава, коректна здравствена кондиција и форма. Како што гледаме последните години, помладата популација, се надеваме повозрастната популација, ќе се придржуваат на тоа. Гледаме дека се поголем број на, да кажам, пациенти веќе се движат по кеј, трчаат, така да се зголемува таа здравствена култура и превенција кај пред секој младата популација. Одлично. Во ковидот, кој се уште официјално не е означен крај на пандемијата, некако се сменија навиките на луѓето, што од страв, што од предпазливост, луѓето престанаа да одат на лекар, а отпосле, откако се врати, некако почна да се регулира нашиот живот во нормала, се видеа дека се доста болести се запоставиле, вклучително и кардиоваскуларните болести. Многу луѓе веќе кои немаа притисок добија покачен притисок затоа што еден прилично долг период сите бевме изложени на еден голем стрес. Зошто имам впечаток, можеби тоа е само мој впечаток, дека кај многу луѓе кои го прележаа ковидот како да се случија бројни срцеви нарушувања во пост-ковид состојбите. Да, точно дека се уште ги осеќаме тие пост-ковид, како да наречеме, компликации кај самите овие пациенти. Секоја популација е засегната, не е само кај младите или кај повозрастните. Во однос на компликациите, наједноставна компликација која што доаѓаат многу често пред се младите пациенти се тие срцебиења, тие тахикардии, некои нелагодности кои што се јавуваат кај овие пациенти. За среќа има многу поретко пациенти кои што имаат некои посериозни компликации, како што е воспаление на срцевиот мускул, односно миокардитот или акутно воспаление на срцевата марамица перикардит. Имавме и, за жал, во ковидот, како пост-ковид компликација и голем број на млади пациенти кои што прележаа срцев удар, значи како последица на тие претходно воспаление со ковид. Тие бројки за среќа се намалуваат, меѓутоа се уште доаѓаат пациенти кои што, како што кажеме тоа, за жал, помлади пациенти кои што имаат воспаление на срцевиот мускул миокардит. Тие се почести и почести, кои што најчесто се поврзуваат со тоа вирусно заболување. Така да компликациите може да бидат од минорни, односно незабележителни, до
доста тешки, посериозни компликации. Така, и на самиот крај само уште ве молам, трудниците, бремените жени често пати во последните недели или месеци во бременоста знаат да добијат покачен крвен притисок. Како тој го регулираме? Да, во последното тримесечие од бременоста, бремените жени се зависи од генетскиот фактор, колку качена телесната тежина, може да има зголемен крвен притисок, затоа се прават тие чести гинеколошки контроли, неретко гинеколозите ги препраќаат и кај нас за терапија. Има посебна група на лекови кои што ги даваме за тие пациенти, покрај тој претходно на објаснување за здрав живот, да намалав не значи дека ако на трудници се пријава бурек дека веднаш треба да добијат тоа, така да и они како треба да се придржуваат на тие здрави животни навики. Постојат одредени лекарства кои што се даваат за овие пациенти, доколку пациентката претходно била со покачен крвен притисок и останала бремена, нормално има одредени лекарства кои што ги прекинуваме, кои што делуваат тератогено за самиот плод, односно не делуваат добро за плодот и ги менуваме со другите лекови. Така да гинеколозите ни ги препраќаат кај нас на кардиологија и соодветна терапија, соодветно третирање ги секако се грижиме за нивното здравје. Благодарам многу што ова утро дадовме корисни совети и препораки на сите оние на кои што високиот крвен притисок им се залепил како другар, па не сака да ги ослободи. Се надевам дека во некој следен пат на некоја следна тема која што се разбира ги третира срцевите нарушувања и кардиолошките проблеми повторно ќе говориме. Ви посакувам убав ден.